Опозицијата и позицијата во парламентот се согласни да има анкетна комисија за трагедијата во Кочани. Предлогот е на опозицијата. Почетокот на декември ќе биде свикана комисијска расправа во постојаната анкетна комисија за заштита на човековите права и правата на граѓаните, каде што председава председателот на Левица и пратеник Димитар Апасиев, ќе биде свикана седница по представка на родителите на загинатите во дискотеката во Кочани. И на оваа седница ќе присуствуваат иницијаторите на оваа представка, тоест подносителите на оваа представка, така што овие родители ќе бидат присутни на оваа седница каде што ќе се разгледува нивната представка. Имаме надеж дека ќе се случи надзорната расправа или посебна анкетна. Сметаме дека условите се зрели, сметаме дека и сите објаснувања кои ги има досега пратениците од владачкото мнозинство зошто треба тоа да се почека, сите се истрошени. Дојдени сме во момент каде што нема оправдувања и затоа искрено се надевам дека ќе успее оваа потреба општествена да го организираме ова каде потврдили институциите. Во исто време СДСМ со истиот предлог што го објави синоќа нивниот лидер Венко Филипч. Пратениците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата ги поддржуваат барањата на семејствата на загинатите и повредените во Кочани и утре ќе поднесат предлог до собранието за надзорна расправа и формирање посебна анкетна комисија за целосно и независно испитување на трагедијата во Пулс, за утврдување на вистината и одговори на сите прашања. Ги повикувам сите пратеници од сите политички партии да ги поддржат овие иницијативи во Македонското собрание. Стои во објавата. Пратеничката група на ВМРО ДПМН е согласна за овој предлог, но бараат анкетната комисија да делува не само за Кочани, но и за останатите трагедии што се случија претходно во Македонија. Видов дека утре ќе започне судењето за оваа трагедија и ние соопштивме дека треба прво да почекаме да заврши судењето, па потоа да влеземе во ваква операција, но со оглед на тоа дека вчера и СДСМ и Левица укажа на тоа дека ќе поднесат такво барање, ние таквото барање ќе го прифатиме, но веќе кога разговараме за една ваква тема за која што ние исклучиво кажуваме дека е злоупотребувана за некрофилско добивање на политички поени, треба ваквата анкетна комисија да биде проширена и за сите други трагедии за кои што нема ни кривична, ни човечка, а на политичка одговорност. Па треба во собранието да се постават прашања и за модуларната клиника, треба да се постават прашањата и за тоа како одредени превозници кои што немале лиценци и покрај тоа што 60 на пати ја поменувале државната граница доведоа до тоа да изгорат живи луѓе, за Дурмотурс и сите оние трагедии кои што го знајде овој народ. Така да, ние ќе поддржиме ваквата анкетна комисија, но и ќе бараме да биде проширена за сите трагедии за кои што за разлика од овој случај нема никаква ниту морална, ниту политичка, а ниту кривична одговорност. Судењето за трагедијата во Кочани е закажано за утре во дигиталната судница во затворот Идризово со почеток во 9 часот и 30 минути.